Патот кон ЕУ во лимбо ситуација донесе длабока политичка какафонија. Мицкоски порача нема срамни одстапки. Филипче возврати дека владата дојде на власт со лага за ЕУ. Премиерот Христијан Мицкоски денеска негираше дека земјата влегува во европска изолација и дека државата се движи во правец на откажување од ЕУ. Најави нови разговори со Бугарија, но не кажа кои конкретни чекори ќе ги преземе власта за да излезе од европската чекална откако и Тирана доби зелено светло од Брисел. Не е аргумент, тие се таму, вие сте надвор, ако сакате, морате да прифатите што сакате, што сакаат они. Тоа е диктат. Јас диктати не прифаќам во животот. И тука нема цена. Диктати, закани и уцени не прифаќам. Кој да е? И тука нема цена. Со нас се македонските граѓани, позадина се повеќе од 600.000 македонски граѓани кои што излегува на изборите, кои што гласаат за оваа коалиција и се додека тие не поддржуваат, тие ќе бидат нашата инспирација и се додека тоа огромно мнозинство не поддржува, ние ќе работиме макотрпно, катадневно, за да ги исполниме нивните очекувања. Опозицијата возврати, владата ги влоши односите со соседите и условите за ЕУ. Според лидерот на СДСМ Венко Филипче, францускиот предлог е дипломатски успех, а вметнувањето на бугарите во уставот е придобивка затоа што според нив во вода паѓа бугарската политика за две држави и еден народ. Опозицијата тврди дека Брисел јасно и порачал на власта дека уставни измени со одложено дејство се невозможна мисија. Жалам што оваа влада дојде на власт со една голема лага. Дека ќе ги подобриле условите и нашата позиција во преговорите со Европската Унија. Не само што ништо не прават по тоа прашање. Напротив, тие услови ги влошуваат. Се што направија изминатите 100 дена по тоа прашање е да ги влошат нашите релации прво со Грција, а понатаму и со Бугарија, за да дојдеме до ситуација кога нова резолуција е усвоена во бугарскиот парламент. Ниту кажуваат како оваа земја ќе проложи напред. И додека премиерот порачува дека уставни измени под бугарски диктат нема да прифати, владиниот коалиционер и прв вице-премиер Изет Меджити оптимист, најавува промена на уставот до крајот на годината. Меджити порача дека интензивно се работи на решенија и дека владата се којдневно работи на ова прашање. Минатата недела Брисел го раздели пакетот Скопје-Тирана и најави отворање на првиот кластер од преговорите со Албанија. Македонија пак останува во чекалната се додека не го исполни условот вметнување на бугарите во уставот.